Патниот правец Црн Камен – Калиманци, кој делумно беше асфалтиран далечната 1993 година, не е заборавен од оваа локална власт. Од денес, градежната механизација на Македонија пат започна со уредување на 3100 метри колку што остануваат за комплетирање на овој регионален патен правец. Ова е стариот пат кој ги поврзуваше општините Виница и Делчево и кој имаше и асфалтиран, но и цели 3 километри земјена површина. Градоначалникот Ивица Димитров денес на терен го означи почетокот на оваа инвестиција. Со средства во висина од 19 милиони денари, кои се обезбедени преку јавното претпријатие за државни патишта, денес започна финализацијата на овие 3100 метри во ширина од 3,5 метри, а со тоа ќе се добие едно ново квалитетно сообраќајно решение за поврзување на Виница со соседната општина Делчево и секако едно големо олеснување за жителите од рицкопланинските населени места.